Во Дневникот на регионалната телевизија Удва ќе гледате. Над 22 крупни инвестициски проекти ќе се реализираат во Охрид. Дел од нив се градат, за останатите собрана потребната документација, пошто започнува изградбата. Изградба на дрвени куќарки, бунгалови се само дел од содржините со кои што автокампот Ливадиште во Радожда ќе добие современ лик. Ограничувањето за пловидба на скутерите и чамците по Охридското езеро се почитува, регистрирани неколку прекаршувања. Се одбележа и неколку улици низ централното и периферното подрече во Охрид. Државната изборна комисија треба да ги објави спорните гласачи. Психофизичка подготовка по англиски стандарди се применува и во општата болница од Охрид за сите трудници. Сензацијата Покемон не е насилна, но создава зависност кај младите. Охрид и спортско-рекреативниот центар Билјанини избори стануваат центар за подготвување на спортски екипи како од Македонија, така и од соседството. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои што го одбележаа денешниот ден. На 22 крупни инвестициски проекти се реализираат во Охрид. Покемон сензација, ризици и опасност. Дванаесет повредени се борат за живот во Германија. На музички фестивал се разнесе бомбаш самоубиец. Останете со нас, почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Повеќе од 22 крупни инвестициски зафати ќе се реализираат во Охрид во наредниот период. Дел од нив се во тека, реализацијата на останатите ќе почне наскоро. Истакна лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски при посетата на Охрид. Инвестициите во патната инфраструктура, образованието, културата ќе допринесат Охрид да го задржи приматот на најголемо културно богатство, но и ќе биде стимул со цел Охрид да стане центар и плодна почва за привлекување на уште многу странски инвестиции. Над 22 крупни инвестициски зафати ќе се реализираат во Охрид во наредниот период. Дел од нив се во тек, а реализацијата на останатите ќе почне наскоро, истакна лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски при посетата на Охрид и регионов. Двете најголеми инвестиции што ќе одбележат оваа градежна експанзија се изградбата на Свети Климентовиот универзитет на Плаошник и изградбата на автопатот Охрид-Кичево, чија што реализација треба да заврши кон крајот на 2018 година. Крупните проекти за Охрид почнуваат сега, истакна Груевски. Две или три катни гаражи се спремаат. Нешто Пуик, нешто МЕПСО ќе ги работи. Патеката од центарот до Свети Јован Канео и позади него нешто. Здравствен дом спрема, исто така се спрема да се направи. Марината се спрема. Со зборна болница е во напредна фаза. Базенот се работи. Базенот се работи. Центарот за култура, кај што ќе биде и театар, и тие работи, тоа исто ќе биде многу убав објект. Има и други, сега не ги памтам сите на памет, но знам ги броевме над 22 те беа. Зборам покрупни објекти. Тука и овој, поашто. Да, поашто. Че едно од тие 22-3 и поашто. Не може овако крупен објект да не го рачунат. Да, да. Председателот на ВМРО-ДПМН додаде дека од Општина Охрид чека да обезбеди документација за градба на три спортски сали. Едната кај училиштето Кочорацин, другата во рамките на новиот универзитетски кампус на Факултетот за информатички науки и технологии, лоциран во старата касарна, и третата во населбата Видобишта кај Стовекс. Во Охрид од покрупните инвестициски зафати е и конгресниот центар кој што го турка Елем. Имало еден тендер, ама не се јавил никој. Сега втор пат се објави за конгресниот центар. Ја не знам како не се јавил никој, тоа е 8 до 10 милиони евра проект. Дали не го видале по медиумите или не знам што, но во секој случај мислам дека веќе повторно е објавен за конгресниот центар се направи. И сигурно сега ќе го видат многу компанији, пошто и се дискутира за тоа. Експресно ги поминавме фазите за носење на тој план за изградба на конгресниот центар.
гласно се во транспорт и врски, така што и планот ќе го донесе. На вас се чека исто за плажа една? До да, две? Плажа. Две може да се направат, бар една да почне? Лагано да почне, тендерската поставка од транспорт е завршена, ние треба да издадеме одобрение. Со малку со животна средина имавме некои разјаснување, објаснување, меѓутоа ќе го завршиме. Ништо нема да ја фали на животната средина. Така е, сигурно. Осврнувајќи се на изградбата на патот Охрид-Пештани, Груевски најави дека се работи за експресен пат со 4 ленти. Додаде дека поради забелешките на еколошките здруженија уште не почна листиот да се реализира. Инвестирањето во Охрид според Груевски ќе проложи и во иднина со цел градот да добие што поурбанизиран лик и да привлече што поголем број туристи. Инвестициите во патната инфраструктура, образованието, културата ќе допринесат Охрид да го задржи приматот на најголемо културно богатство, но и ќе биде стимул со цел Охрид да стане центар и плодна почва за привлекување на уште многу странски инвестиции. Изградба на дрвени куќарки бунгалови се само дел од содржините со кои што автокампот Ливадиште во Радожда ќе добие современ лик. Истиот не само што ќе добие нов и современ лик, туку ќе биде и пример за тоа како треба да изгледаат сите автокампови во Република Македонија. Кам туризмот е доста актуелен и кај странските и кај домашните посетители, но сепак треба да се поработи на условите за сместување во автокамповите на Охридско-Струшката ривиера со цел да се добие повисока категоризација. Охридско-Струшката ривиера ги има сите предиспозиции за развој на камп туризмот, кој е водечки тренд во светскиот туризам. Автокамп од Ливадиште во Радожда ќе добие нов лик со нови камп приколки, бунгалови, тушеви и сите потребни услови за еден современ камп, кој ќе биде пример за тоа како треба да изгледаат и останатите во Република Македонија. Овој автокамп беше повторно отворен, а во наредниот период ќе следат по сериозни инвестиции преку елем во нови содржини, изградба на дрвени куќарки, бунгалови, за што се изработува идејното решение. Дури зборевме и дел да може брвнари или куќарки да се понудат сами некои да се ги изградат и со тоа да се плаќаат дел како рента, да се пребиваат за да може да се. А овие стове приколки ќе се заменат? Дел се приватни, што не, стове што се неле. Зборевме нови дима, скрос и брвнари нови. Скрос нови, така? Да, бунгалови, фактички они викаат и на еден и на два спрата, сега прават идеални решение, потоа ќе ги избереме како ќе изгледат. Приколки или бунгалови ќе прават? Ке има и дел приколки, ке има и бунгалови, веќе има постојни бунгалови што они си ги издаваат. Но збориме за да има нов тип, 2-3 типа дима и потоа ти да бидат ставени, ама сега се прави идеалното решение и ќе знаеме како ќе изгледат. Комбинација, значи нешто приколки, нешто бунгалови. Да, нешто ново, интересно и поинтата е да биде најдобар камп. Во Охрид и Струга има автокампови кои доста се посетувани и атрактивни не само за странските, туку и за домашните туристи. Крсте Блажевски од автокампот Аз во Струга вели дека за автокампот има интерес од кампери со каравани и шатори, но сепак треба да се поработи и на делот за изградба и доградба на други пропратни содржини, кои би ја збогатиле понудата на овој автокамп и би ја добил она висока категоризација што треба да ја поседува еден автокамп во светски рамки. Изведничкиот центар од Охрид пак е идеално место за одмор, а особено се препорачува за млади луѓе кои можат да организираат и спроведуваат безбројни активности. Сместувањето е во камп приколки, соби во куќа и бунгалови. Кампот е речиси целосно зафатен, пред се од големи групи како што се спортски друштва, пред се кошаркари, игралишта, фудбалери, а игралишта цело време се полни, има фудбалски игралишта, кошаркарски игралишта кои преку цели денови имаат тренинзи. Исто така невладни организации ги полнат капацитетите во апартманите. Нормално и туристи кои доаѓаат самостојно, кои случно не за изнечкиот центар и сите се добро доедени. Автокамповите на Охридско-Струшката ривиера се исполнете, но повеќе од очигледно интересот за овој вид туризам би бил далеку поголем доколку се инвестира, а со тоа да се подобрат и условите во истите. Ограничувањето за пловидба на скутерите и чамците по Охридското езеро се почитува. Првиот човек на капетанијата на пристаништата на Република Македонија вели дека засега ситуацијата будно се следи и нема некое зголемување на прекаршувањето на пловидбата. Тој апелира да се почитува и законската регулатива за внатрешна пловидба и сите прописи и правила за употреба на пловилата. Од 1. јули стапи на сила ограничувањето на пловидбата на скутери и чамци по водите на природните езера во Македонија.
Горан Устјановски, капетан на капетанијата на пристаништа на Република Македонија, вели дека досега се регистрирани неколку прекршувања на ограничувањата, но сепак апелира до сите корисници на пловилата да ги почитуваат ограничувањата и пропишаните правила за пловидба. Ограничувањето се однесува на пловните објекти и скутери, кои што се ограничување кое што важи од 11, значи од 11 до 19 часот. Одредени прекршувања има, но има и санкционирање од страна на инспекторите, така што таа појава во континуитет се следи, секогаш се можни испади, секогаш има очекување дека некој ќе го наруши моментално, односно тоа ограничување, и нормално следат со соодветни санкции. Инспекцијските служби се постојано на терен и будно ја следат состојбата, затоа што најважна е безбедноста на капалиштата и секако непрекинатото одвивање на пловидбата по езерските води. Освен педалинките кои се сместени во групата на реквизити за забава на вода, Устјановски вели дека сите останати подлежат на законска регулатива и истите мора да ја поседуваат потребната опрема пропишана со закон, како и корисниците мора да ги поседуваат потребните документи, сертификати за управување со истите. За сите други пловни објекти кои што се управуваат, односно се погонети од некаков мотор на внатрешно согорување или електричен мотор, постои регулатива, тие треба да бидат технички исправни, техничка исправност се потврдува од страна на капетанија на пристаништата, треба да имаат потпун комплет опрема, соодветен за одредено пловило, значи бродовите едно, кечињата друго, скутерот трето и така натака, се е пропишано низ правилниците и нормално лицата кои што ги управуваат треба да бидат квалификувани, односно се носители на сертификат, односно уверение за управувач на мотор чамец за рекреативни цели. Ограничувањето на движење на скутерите до 31 август во периодот од 11 до 19 часот низ Охридското, Преспанското и до Иранското езеро, додека за чамците пак од 21 до 5 часот. Неколку улици низ централното градско подрече беа обележани со хоризонтална сигнализација од страна на јавното предпријатие Нискоградба, а по налог на секторот за комунални дејности со обраќа и улици. Се изврши одново обележање на хоризонталната сигнализација на улицата Васил Стефовски, Урбана заедница Воска Дајан и ново реконструираната улица која што води од Чинаротка и старата Охридска чаршија до Горна Порта, а тоа е улицата Кирил и Методи. Одбележување ќе има и уште на неколку улици од префорниот дел на Охрид. Се обележија неколку улици на повеќе локации низ територијата на Охрид. Во текот на изминатите работни денови, јавното предпријатие Нискоградба, по налог на секторот за комунални дејности, сообраќа и улици, вршеше бележење и реобележување на хоризонталната сигнализација низ централното градско подрачје во Охрид, истакна Лјупчо Танески, портпарол на сектор за комунални дејности. Како улици кои што би ги истакнал, каде што се изврши одново бележење на хоризонталната сигнализација, се улицата Васил Стефовски во урбаната заедница Воска Дајан и улицата ново, би рекол, реконструираната улица која што води од Чинарот кај старата Охридска чаршија до Горна Порта, тоа е улицата Кирил и Методи. Танески додава дека улицата Кирил и Методи е дел од урбаната заедница Старград, односно улица која води до најрепрезентативните објекти од стариот дел на градот, кои се доста посетени од домашни и странски гости. Со оној нов асфалт од пред 2-3 месеци и со изградбата на подпорните зидови, како и со ова бележење на хоризонталната сигнализација од страна на надлежните општински служби и надлежните јавни предпријатија, би рекол, доби сосема нов лик. Од секторот за комунални дејности информираат дека освен овие улици ќе се обележуваат и некои од улиците во периферниот дел на Охрид. Откако се усвоија измените во изборниот закон, денеска представниците на четирите политички партии и подписници на пржинскиот договор ќе ги усогласуваат измените во законите за медиуми, за Министерство за внатрешни работи и за влада. За медиумите во законот ќе треба да се предвиди и назначувањето на главен и одговорен уредник на Македонската радиотелевизија, на предлог на опозицијата, како и формирањето на адхок тело, кое што ќе треба да е мониторира работата на медиумите 100 дена пред одржувањето на изборите. Во Законот за владата треба да се ограничи и мандатот на новите министри од техничката влада со времето на објавување на официјалните резултати од изборите од страна на Државната изборна комисија. Преговарачите Никола Тодоров од ВМРО ДПМНЕ, Радмила Шекеринска од СДСМ, Артан Груби од ДУИ и Имер Алиу од ДПА најверојатно ќе се сретнат денеска попладне.
Откако беше испочитуван и првиот рок од новиот пржински договор и беа изгласани измените на изборниот законник, Државната изборна комисија има најдоцна време до вторник да ги објави имињата и презимињата на спорните 39.502 гласачи. Во текот на денешниот ден, членовите на Државната изборна комисија треба да донесат конечна одлука за тоа кога ќе биде објавен списокот на оние 39.502 гласачи, кои ќе треба сами да се пријават ако сакаат да го задржат гласачкото право. Според неофицијалните информации, објавувањето би требало да се случи најдоцна до утре. Спорните гласачи ќе имаат рок од 25 дена за да се пријават во ДИК лично или електронски. За пријавувањето Државната изборна комисија ќе испрати јавен повик во земјава и во дипломатско-конзуларните представништва, а ќе има и медиумска кампања. Пријавувањето може да биде електронски според членовите од 48 до 51 од изборниот законник или да се пријават лично во локалните канцеларии во Државната изборна комисија. ДИК денеска треба да усвои дел од правилниците што се необходни за спроведување на постапките за проверка на овие гласачи, што беше предвидено во последните измени на изборниот законник, кои во петокот беа изгласани во собранието. Работните групи на политичките партии од утре продолжуваат со согласување на деталите од последниот договор подпишан на 20 јули. По инсистирањето на опозицијата во петокот да бидат донесени само измените на изборниот законник, партиите од утре ќе го согласуваат делот околу медиумите и ингеренциите на министрите на опозицијата во преодната влада. Партиите имаат рок да го спроведат договоренето до 31 август, кога ќе се направи оценка дали се исполнети условите за одржување на предвремените избори. Доколку нема никакви проблеми, изборите ќе бидат закажани на 11 декември. Психофизичка подготовка по англиски стандарди применува Обштата болница од Охрид за сите трудници. Со совети од надлежен психолог, неонатолог и анестезиолог, младите мајки учат како полесно и побезболно да ја поминат бременоста и како успешно да се снајдат во мајчинството. Физичката подготвеност ја постигнуваат два пати неделно преку јога и пилатес вежби. Психофизичка подготовка по англиски стандарди имаат охридските трудници. Во одлично подготвена работилница во кругот на Обштата болница, два пати неделно трудниците вежбаат јога и пилатес, а добиваат и бесплатни совети од психолог Светлана Илоска, како најлесно и безболно да се подготват за мајчинството. Оваа работилница започна со работа уште од декември минатата година и според психолог Илоска има одличен одзив кај младите мајки. Јас сум задоволна од тоа колку се јавуваат, бидејќи ова е нешто ново за нив, особено кај жените кои првпат раѓаат, нели е прво искуство, меѓутоа имаме мајки кај кои што е и втора бременост и трета, така да генерално заинтересираноста е на позитивно ниво. Да се спремат трудниците за тоа што доаѓа, да се спремат за промените кои што нели има големи промени, додека се во рана бременост тоа не се чувствува толку, меѓутоа подоцна се поголеми промените. Освен психолошкиот дел, преку разговори на заеднички сесии, трудниците се опуштаат физички преку професионални вежби по јога и пилатес, а добиваат и посебен третман од дежурен неонатолог и анестезиолог. Сакат да вежби жените и мислам дека има доста жени кои што и предходно вежбали и сега овие вежби баш добро им доаѓаат за понатака да продолжат со вежбите, затоа што тие не се напорни, напротив релаксираат, затоа што известни вежби трудниците во текот на бременост и не можат да ги прават, а овие се баш насочени за тој период. Проектот е под капа на Министерството за здравство и според планираното, ваквите сесии во иднина ќе станат позачестени и попроширени со цел психофизичката едукација на младите да излезе од рамките на називот табу тема. Сензацијата Покемон не е насилна, но создава зависност кај младите. Новото лудило, наречено Покемон Го, ги фрли младите во уште една технологија, ризична за нивната психофизичка состојба. Според психолозите, интернет игрите кои што ги заробија младите пред компјутер не ветуваат интелектуална младина. Експертските мислења ваквата зависност на младите од мрежите на интернет игрите ја споредуваат дури и со состојбата на шизофренија. Велат, зависноста мора итно да се стави под контрола.
талкачи и собирачи на покемон на секој чекор. Интернет сензацијата почна да зема свој замав. Замислени и загледани во телефоните, младите луѓе од цел свет па и од Охрид бараат покемони во парк, на плоштад покрај езеро, во домот на соседите. Сепак, главниот проблем е безбедноста на улица. Многумина во трката по својот покемон не внимаваат на сообраќајот. Во Србија веќе се случи и првата несреќа. 13-годишно девојче се бори за живот откако налетало на автомобил, бидејќи гледало во мобилниот, а не на патот. Двајца тинејџери од Канада, несвесни за обкружувањето, нелегално ја преминале границата на Канада со САД, бркајки покемони. Воопшто не биле свесни каде се наоѓаат кога биле пронајдени од граничната патрола на САД. Според психолог Светлана Илоска, оваа зависност мора да се стави под контрола. Надвор се собираат покемончињата, значи особено ако се деца во прашање, треба родителите да внимаваат да децата не заминат некаде каде што ќе им се изгуби трак, да не има судрувања, слушам се судруваат, па истиот покемон го бркат и така натаму. Мој генерален став е дека најздраво за човекот е да има социјален контакт, да има контакт во живо, не виртуелен, и мој личен став е да интернетот, игриците на интернетот се смалат на некој минимум колку што е тоа можно. Треската со покемон оди дотаму што младите почнаа групно да бараат покемони. И покрај тоа што психолозите апелираат на дистанцирање на младите од вакви игри, сепак собирачите на овие интернет чудовишта ја продолжуваат манијата. Најсигурно е дека новата игра на светскиот гигант Nintendo остварува голем профит, а за тоа говори податокот дека само во јули во САД биле регистрирани 21 милиони корисници. За акциите на компанијата да пораснат за дури 80%. Охрид и спортско-рекреативниот центар Билјанини Извори стануваат центар за подготвување на спортски екипи како од Македонија, така и од соседството. Инвестициите во спортската инфраструктура се покажуваат како вистинско решение, а градот полека, но сигурно го добива приматот на една од најбараните дестинации за спортски туризам во регионов. Спортско-рекреативниот центар Билјанини Извори во изминатиот период доживува голема градежна експанзија. Една од најголемите инвестиции во областа на спортот во Охрид со вредност од околу 5 милиони евра е затворениот пливачки базен, кој е во напредна фаза и се планира да биде завршен до средината на 2018 година. Моментално паралелно работиме и на најкрупната капитална инвестиција, тоа е затворениот пливачки базен во Охрид. Интензивно се работи, некаде го тампонираат горниот слој, го спремаат за поставување на подната плоча, и ако се погодија некои непредвидени работи во делот на високи подземни води, веќе тие се надминати, интензивно се работи. Ја очекувам дека согласно планираната динамика, после 2 години од сега, значи некаде 2018 година средината, веќе имаме едно капитално издание што ќе значи многу не само за Охрид, туку и за Република Македонија, бидејќи ќе биде после 40 години прв затворен пливачки базен изграден од страна на некоја влада. Меѓу другото, во завршна фаза се и двете тениски игралишта, за кои беа издвоени 19 милиони денари. Додека во рамки на спортско-рекреативниот центар, при крај е и изградба на уште едно повеќе наменско спортско игралиште, за кое од Агенцијата за млади и спорт се обезбедени додатни 9 милиони денари. Делот од базенот влезе веќе во тоа игралиштето и затоа веќе нема да се користи. Значи овде две тениски игралишта, тука едно тениско игралиште, три. И мултифункционалното 4 игралишта, вкупно 19 милиони денари. Не, 19 милиони денари се само тениските и плюс 9 милиона е повеќе наменското, вкупно 28 милиони денари. 28 милиони денари, значи скоро 500 000 евра. Скоро 470 000. Да. Тоа е сериозна инвестиција во спорт и во така рекреација. Како што информираше директорот на јавното предпријатие Билјанини Извори Ристе Мише, во зимскиот период максимално се искористени капацитетите на центарот за подготовки на спортските екипи, со што спортскиот туризам во градот се искачи на едно повисоко ниво. Голем број фудбалски екипи од Србија, Бугарија, Албанија, како и домашни екипи, го користат фудбалското игралиште со вештачка трева. За кондициони тренинзи ја користат атлетската патека, која е изработена според меѓународни атлетски стандарди,
како и отворениот пливачки базен, кој е во рамки на спортскиот центар. Во денешното издание на Дневникот ве известуваме за надпреварите од третото коло на турнирот во Малфутбол Велгошти 2016-та, со кој што се најавува и крајот на групната фаза, по што ќе се премине на елиминациони надпревари, почнувајќи од осми на финалето. Во спортскиот блок и за македонската тенисерка Лина Ѓорчевска, која што стана македонски тенисер со најдобар ранг во историјата на овој спорт, како и за интернационалниот турнир во фудбал во Азија, каде што пресметката помеѓу Мориньо и Гвардиола се откажа поради лошите временски услови. Со започнувањето на мечевите од третата рунда се најавува крај на групната фаза од турнирот во Малфутбол Велгошти 2016. После завршувањето на надпреварите од групната фаза ќе започнат возбудувањата од елиминационите надпревари, почнувајќи од осми на финале. На првиот надпревар синоќа од 20 часот, Бокоп по службен пат ги освои бодовите, откако екипата на Александрија не се појави на теренот. Во 21 часот Екошпар ремизира 1:1 со Санитарија Грини. Во 22 часот Компани Филип беа подобри противници од Дакота Инжиниринг со 3:2, додека Инсомнија со 4:2 ја совлада екипата на ресторан Кајмече. Вечерва на програмата се следните 4 надпревари: Бел Мерцедес Хотел Гарден, Шила Ада Галеп, Оп Лап Сатеска и Плажа Канео Голден Бич. Најавата на метеоролозите е дека денеска и во вторник ќе провладува променливо облачно време, попладно нестабилно со пороен дожд и грмежи, а дневната температура ќе биде во опаѓање. Од среда, условите за попладневна нестабилност ќе се намалат, известуваат од Управата за хидрометеоролошки работи на Македонија. Во Дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на Дневникот. Останете со ОДВА телевизија и имајте пријатно попладне.